Внучињата су ми там, су здрави, су убаво, 8 март нек си причекат. И од далеко поздрав многу да и дадеме. Цветанка од Соколарци, они су у Италија, у Алба градо. И Саша и Маја, Маја ми докторка, учи да изучи. А Нитка ми се ожени, Бранче и Драганчето и пријатно, фала, сѐ убаво. Од Цветанка од Соколарци. Пријатно, чао. 8 март на сите нека убаво, со среќа, пари пуно нека дадат. Ја имам пензија 10 динари, а деца има там пари, ама шо Италија? Не су тука. Дека работи ти па имаш 10 илјадарки? Мојот маж работеше у Кучино фабриката. Главен бе, шеф. И он шо умре 18 години. И 10 илјадарки пензија земам. Таа пензија од 12 души сме, не може да ги изхраниме. Мора да бега децата. А са пари ми праќат па на мене. Хранитна мајка сум. Јасно ли тоа? Кажи кој се вика. Хранитна мајка, дај кажи ти кој се вика. Самохрана? Е, така. Пари ми праќа секој месец по 20 илјади. Не знам, по година стара баба, без заби. И 20 илјади пари ми дава. Секој месец, двете ќерки, по 20, 40 илјади. А они дека се? У Италија, у Алба. Двете ќерки. И четири внучиња, нека бидат живи. И внука се ожениме. Маја, докторка ми, учи се една година и ќе заврши, и дечиња ќе даде Господ, и да ги оженим што две внучиња имам. Сѐ убаво, Господ, на сите и на вас, и вие да се решите. И правнучиња на човек. А Борис 18 години умре, не може ништо да начека човек. Многу учен беше, многу. Шофер у коските. Ќе се расипе фабрика, тој ќе ја направи. Ма тој ќе расипе, ќе ја направи. На куси гаќи, трча, помага. Боре, без гаќи ти виде. Што те гаќи? Кај да направам помош? Е, така. Сѐ убаво. Кај ќе одиш за 8 март? За 8 март ќе бидам, тоа кој се вика, погодам. Дај кажи ова нашето кој се вика, бе. Извини. На Панагона, не може погодам. На Панагона? Е, тоа. Ќе идеме заедно пензионерките. Спремаме се жени, утре за 8 март, там сме. Со такси, овој доме, шест жени сме. Која година прославувате 8 март? Е, па секоја година. Убаво ни. Дома кај мене дојдеме, кај неа идеме, па там си идеме, па у Зрновци имам роди, там идеме, си у Чишина имам роди. И прекарам многу убаво. Од Македонија поубаво нема. Само Македонија наша да е. Умреле старите за Македонија. Е така, мајка ми умрела 5 месеци, ме оставила сама, мајка тража. 5 месеци чунична сум дадена, мажот ми дома зет, ама проблеми нема што да кажам. Сѐ убаво. Добро, е така, фала, детко, пријатно, ајде. Фала. Е, сѐ убаво, снимајте убаво. Ајде. Право там Палагона може погодам на забите. Па Никла, така ли се вика? На Пониква ли? Е, така, тоа кој се вика? Ти викаш полигоно. Ја не може погодам, тоа е. На Паникла тука, нели? Важи. Што идат нашите на скиење. Аха. Како се вика тоа? На Пониква, на Пониква. Е, тоа погоди го. Е, таа сме ние пензионерите, пет-шест жени сме. Сите ќе одиме. И другари ќе најдеме там, шеф, и ќе се женеме. Чао. И ќе се женеме на 70 години. И дајте ми за Италија да ме видат, е така, е така. Слушај се дум, нели? Сузанка, поздрав, Блага, Драганка. Саша, Маја да изуче докторка да биде, ме лекува преку Италија, преку жици, телефоно. Идем да леко се лекувам. 70 години сум ја, више готово, старо. Сѐ убаво, ајде. Па пред 20, ова, пред 4 години, одамна. Е, па виж кој знаеш. Јас сум од Соколарци, Цветанка Андова. А Боре умре од... Не, не, одново, одново. Па те одново. Ајде, јас. Јас сум од Соколарци, Цветанка Андова. Борка дома зет од Костин Дол, воопшто дошка мене дојде дома зет. Направи две ќерки, четири внучиња, машки и женски, и четири пасоги имам, правнучиња на чека. Него го немам, Бог да го прости. А ја мајка немам, оставам 5 месеца од рак, умрел, па ми посенили у Кардаците. И таму баба си живеа, и сак ми е многу убаво. И сака Саша има, ќе има детенце, машко и женско. Драган има машко, Габриелче, година. Година има и на нека момичката Алича. И две момички има па, она Софи. И ќе даде машко и женско. Бранче да ме се среќа со баба нека е. У Алба градот сака у Италија, да дојде и да правиме весела. Ја ќе одам без гаќи. Иху! Толку. Е, чека, кој да биде се. У пазарот кога дојдоа, многу убаво е тука. Пи кафе, частиме и кажува песни. Ангел се има пет сина, пет сина, пет снаја. Пеја песна. Може? Пред колку години те снимавме за телевизија? Не памнам се, не памнам, не памнам. Пред осум? Не памнам, ако. Виж кој ме снимате убаво. Ама тоа лажам, Палагона, не знам дека, ќе се женам ли? Не, тоа не го знам. Не, лажам, бе. Така. Ќе се женам, нема што се. Колку години имаш? Секле, 76. 76. Јас сум стара магаре. А работиш ли нешто? Ништо, земјоделие само и продаде на децата братки, разделија се, продала си, а ниту Сузанка во Италија не е продала, Блага продаде. И се си живеам со 30, 13 и пол илјадарки ми дават за Борката. Што работи куче на фабрика. 13 и пол? И пол, и пол, земам пари. И за тоа се да работам. Парите за во месец? Каде ги трошиш? За јадење. Трошиш пари? За јадење. Со мене и Сузанка, Блага ми со мене. Не е на работа, Бранче е тука. Драгана на нив праќам пари, па во Италија кога ќе дојдат на гости. И тука сум, супер ми. А мајка немам 5 месеца, сакам да ја видам, нема. Тоа ми е болно. Што чуваш? Ништо не чувам. Ништо, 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 само јас сум си. И дојдат ми деца од Тетранце на гости, причекам си и убаво, кокошки печам, годиња купуваме, скара колку сакаш. Има ли некој од ќерките или од внучињата метнато на тебе? На мене ли? Сузана како мене, да. Анитка како мене, Драгана како мене многу дума, ја мајка ми многу дума. А Боре не думаше, Бранче не дума, Саша не ми дума, а ја воденица. А Личе не ми дума, а Софи како мене, баба Цветанка. Е така, мене ми баш име Цветанка, он ми вика на Грена Цвета. Е така, ајде, пријатно. Кога земеш пензијата, на што ја трошиш пари? Кажете за што? За јадење, за дома. Абе, јас слушнав дека частиш таму цело село. А, тоа частам го. Гајби, пиво, сокове, по дома дол, па ручок правам, печем кокошки. За тоа добро сум. Така. Супер. Живееш, многу имаш пријатели? А, за тоа немаш пријатели, пријатели, а пичке не дам на никого. Имаш ли одварачи? Не, не, не ми треба. Не, не, тоа ја неќам, не. Па, ти си таму од село. Неќам, неќам, не. Одварач. Не, не, ја кога Боре умре, крај. Беше пијаница, жени доведуваше, тепаше ме. Тоа побина. Лека земам дека нема да не стане.